Страшна голгота го снајде битолското семејство Веловски синоќа кога овде изгоре нивната куќа како резултат на она што го кажуваат комшиите и соседите дека експлодирала плинска боца. Седомчленото семејство во моментов е надвор од овој објект, имено има и повредени, како што разбравме, ќерката и мајката кои што се дел од ова семејство се најповредените и мислам дека ќерката се подготвува за транспорт во Скопје бидејќи повредите се сериозни. Дојава за експлозија на улицата Поречка во Битола во населбата Баер до противпожарната единица стигнала во 19 часот и 50 минути, пошто две возила со 8 пожарникари излегле на терен. Во најкратко можно време стигнавме до самиот, до самиот објект. Објектот, самиот улица беше непроладна, беше едноставно не ги собираше наши води, па се интервираше од поддолната улица. На местото на среќата објектот веќе беше опожарен. Се настува со сили да се тој објект не прошири на соседните две објекти кои што беа до самата куќа. Цела ноќ се дежураше на самиот објект. Објектот беше стар, али со поголема количина на горив материјал, значи дрва за горење. И сега во 9 часа се повлече екипата. Неисчистените и непроодни улици во оваа населба причина за уништување, односно рушење на куќа на улицата Ваташа, во која удрило противпожарното возило. За среќа нема повредени во оваа несреќа. Беа пратени уште две екипи кои се доаѓавме од улица Ваташа, али времето си го направи своето, каде што едноставно не можеа да се пробијат возилата до тој дел, каде што во самата интервенција имавме и непријатна работа, дојавме и до, ајде устано кажи, совраќајка, во смисла да дојде до изтезнување на нашето возило, до објект кој што настано, објект кој што настано оштетување. Си седевме во кујната, арно не бевме овде во приемната. И гледаме едно време бабка нешто силно. Кој ќе и бегаме, се плашиме, реков земјотрес ова не најде. Кој ќе видам пикната внатре, пожарната. И еми натре се фира, напреку бомба да има паднато внатре, едната ода е ништо нема. Од регал, од телевизор, од кауч, од маса, од стол, фира ни е. Како бомба натре да има паднато, натре беше влезен. Овој немил настан според Поповски треба да не поучи сите кога станува збор за користењето на плински боци во домакинството. Исклучиво само атестирана плинска боца може да употребува. Кај нас на пазарот има секакви. Значи со никаков квалитет, со никакво онако. Имаме страшна една појава каде што граѓаните сите го приметуваат, а никој не реагира. Каде што тој плин се точи на самите плинари. Значи тоа е нешто непоимливо, несвојствено е за вакви случаи. Така да мислам дека од овој случај треба сите институции, поготово инспекцијската служба да се го свати озбилен, затоа што ова е стварно озбилен проблем. 53-годишната Славица Веловска и незината 17-годишна ќерка Марија се најтешко повредени при пожарот и се хоспитализирани на службата за интензивно лекување и реанимација. Се работи за две пациентки кои имаат здобиено сериозни тешки опекотини, тешки изгоретини на пред се во предот на лицето, рацете, над колениците, грбот и шаките. Ова се тешки телесни повреди со површина зафатеност од околу 30% и тежина на опекотината од втор до трет степен. Истовремено, кај двете пациентки постојат опекотини на дишните патишта, што е посебно животно загрозувачка ситуација. А една од пациентките се наоѓа на апарат за вештачко дишење, заради тоа што постојат опекотини и на подлабоките респираторни, односно дишни структури, додека другата пациентка е на спонтано дишење. Моментално во стабилна состојба, но со можни компликации заради сериозноста на повредите. Двете пациентки во текот на денешниот ден ќе бидат транспортирани на пластична хирургија при клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје.